Ево га први. Македонец, јел има неких негативних коментара? Брате, има и ево сад ћемо да ги читамо и одговараћемо у мом фазону. Да видимо кои су тија цареви кои што су јаки на друштвени мреже, а немав оној ствар да дођев овде код мене да прича. Ево га први. Каже, вика, коментар Обри Брадурино. Господја, задњи 7 години чекам вас да се појавите на друштвени мреже и да ми дате добру препоруку за вашег берберина, где идете да средите своји подрасли бркове, тако да од мене имате један хештаг Обри бркове. Тепано сирење откуде ти е, од Банево Трло или Студена бара? Ако си мислео да можеш Македонца да понижиш, тешко, брате. Прво, тепано сирење не е тепано, него е биено и е директно смојмирско сирење. Тако да, толку од твој коментар. Идемо даље. Ево на YouTube има неки коментар, дечко ваљда неки маратонац, вика: „Све трчимо да дамо 2000 за бургер.“ Пријателју, прво и даље продолжи да трчиш, пошто не е у питању 2000 динара, него 950. Трчи у својим лажима. Поздрав од мене. Идемо мало на TikTok сада. Јел си ли сигуран да немаш неки шраф у бургеру? Буразеру, само једно могу да ти кажем. Колку ти ниско можеш да паднеш, ја толико високо могу да се уздигнем. Уствари, не идемо даље, пошто е малтене 11 сати, треба да се ради, а не да се бахчимо с глупови коментари. Чекамо вас, Сараевска 22, Македонец бургер бар.